Понекогаш, најголемите благослови пристигнуваат тогаш кога конечно ќе престанеме да се обидуваме да бидеме како сите други. Ако токму денес ја слушате оваа порака, можеби универзумот сака да ве потсети дека вашата различност никогаш не била ваша слабост. Таа одсекогаш била вашата најголема сила. Во последниот период, често чувствувавте дека не ве разбираат целосно. Имавте идеи што другите не ги гледаа. Соништа што на некого му изгледаа преголеми и планови што не секој можеше да ги свати. Понекогаш тоа ве натера да се прашате дали треба да се промените за полесно да се вклопите. Универзумот сака да знаете дека никогаш не сте биле создадени да се вклопувате. Вие сте создадени да внесувате нови идеи, нова енергија и нови можности. Токму затоа, не ја кријте својата автентичност само за да им биде удобно на другите. Во периодот што доаѓа, ќе почувствувате дека нешто конечно почнува да се движи. Работи што долго време стоеле во место, полека ќе добијат нов правец. Можно е да добиете идеја што на почетокот ќе изгледа необично, но не ја отурнувајте. Најдобрите можности понекогаш доаѓаат маскирани како нешто сосема неочекувано. Има нешто што одамна го носите во себе, но сѐ уште не сте му дале вистинска шанса. Можеби е талент, желба или проект што постојано го одложувате. Универзумот ве потсетува дека светот не добива ништо ако вашите дарови останат скриени. Време е да му дадете простор на она што ве исполнува. И во наредните недели ќе запознаете личност или ќе слушнете зборови што ќе ве инспирираат да размислувате уште похрабро. Не ги потценувајте тие мали средби. Понекогаш токму една личност може да ни покаже врата што цело време била пред нас. Можно е конечно да се ослободите од еден стар страв што долго ве спречувал да направите важен чекор. Ќе сватите дека повеќе не сте личноста што бевте пред неколку месеци. Пораснавте, научивте и денес сте многу поспремни отколку што самите мислите. Има уште една порака што универзумот особено сака да ја запомните. Не споредувајте го вашето темпо со туѓото. Некои луѓе се создадени да чекорат по веќе изодени патишта. Вие сте создадени да создавате нови. Затоа понекогаш патувате сами, но тоа не значи дека сте на погрешен пат. Во следниот период ќе почнете да чувствувате поголема слобода. Ќе престанете да барате дозвола од другите за да бидете тоа што навистина сте. И токму тогаш ќе почнат да се отвараат можности што долго време изгледале недостижни. И не ја потценувајте моќта на една ваша идеја. Она што денес изгледа како мала искра, утре може да стане нешто што ќе го промени вашиот живот. Не чекајте некој друг да ви каже дека сте подготвени. Веќе сте. Запомнете, не сте случајно поинакви. Вашата способност да гледате таму каде што другите не гледаат е подарок што треба да го негувате, а не да го криете. Верувајте му на својот внатрешен глас. Понекогаш токму најнеобичните идеи се оние што не водат кон најубавите животни пресврти. Ви благодарам. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот и секое добро до наредно слушање.